По многуте инфраструктурни зафати во училиштето преземени во изминатиот период за подобрување на условите за одвивање на наставата, менаџерскиот тим на Основното училиште „Блаже Конески“ изврши комплетно уредување на паркот. Од запуштен простор создаден е прекрасен парк со фонтана, цветни аранжмани, поставени се клупи за седење, а патеките се со бекатон плочки. Секој концентричен круг е посебен. Во првиот концентричен круг е изградена фонтана. Во вториот концентричен круг накнадно ќе се гради летниковец, едно заедничко место за забава, дружење и рекреација не само на учениците и вработените, туку и на сите жители од населбата Точила. И во третиот концентричен круг е насадено македонското знаме, лалиња со жолта и со црвена боја. Исто така е посејана тревата, која што еве денес е раззеленета и изникната. Основното училиште „Блаже Конески“ обезбеди техничка вода за санитарните јазли, со што училиштето ќе ја штеди водата за пиење. Издупчен е бунар на 70 метри во длабочина, засадена е жива ограда лигиструм вдолж самиот парк и последно се наместени парковски клупи во самиот парк. Значи, паркот ќе го користат и учениците и вработените, има уште за доработка во него, меѓутоа во понатамошниот период планираме да го отвориме за сите жители на градот Прилеп да се чувствуваат пријатно, а исто така последно нешто што имаме сработено е тоа што го поврзавме бунарот со санитариите, за да добиеме техничка вода, односно да заштедиме на питка вода за пиење. Средствата за уредување на паркот, кој во иднина ќе го користат и жителите на населбата Точила, ги обезбеди локалната самоуправа.